Како се реализира една интегрирана приредба? Во училиштето Пролет, за патрониот празник, учениците имаат неколку настапи. Првиот е албанско оро кое го играат учениците од албанските паралелки. Следува македонско оро со учениците од македонските паралелки. Потоа Горан настапува со песната Тајно моја, а потоа следи Валбона со Ветам пар ју. Тоа е интегрирана приредба? Не! Во една интегрирана приредба, секој настап треба да биде реализиран од мешана група ученици и да е резултат на нивна заедничка подготовка и соработка. Значи, вистинска интегрирана приредба би изгледала вака. Учениците од албанските и македонските паралелки од училиштето Пролет заеднички настапуваат и играат едно македонско и едно албанско оро. При тоа, тие носат различни народни носии без разлика на нивната етничка припадност. А после нив, Горан и Валбона во дует ги пеат Тајно моја и Ветам пар ју. Работеа заедно веќе некое време, но успеа да ги научат текстовите и на двете песни. Ја гледате разликата? Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција.